текот на утрешниот ден, најавени се преговори помеѓу СОНГ, Министерството за образование, наука и председателот на владата на Република Македонија, на кој што очекуваме да добиеме конкретен предлог од владата и од Министерството во однос на покачување на платите во дејност на образование. Морам да го искажам својот оптимизам дека ќе се понуди соодветен процент кој што ќе задоволи потребите на вработените во дејност на образование. Од повеќе аспекти, меѓу кои последните изјави на премиерот кој што беа дека за идната година, за 2020 година, се очекува зголемување на пензиите со одветен голем процент, како и достигнување на просечна плата на национално ниво, некаде околу 500 евра. Со оглед на тоа што образованието секогаш се движи околу просечната плата на национално ниво и нашето очекување дека нашето барање за зголемување на плати од 25% ќе биде удоволено од страна на владата и од Министерството за образование. Доколку евентуално се понуди предлог кој што нема да биде соодветен на нашите барања, тогаш органот на одлучување на СОНГ, тоа е Советот на СОНГ, ќе заседава, ќе донесе одлука што понатака, кои ќе биде следните чекори, каде што не се исклучува и можноста за генерален штрајк.